како демократ се борам против корупција, мито и, се разбира, против политичките криминалци, политичкиот криминал. И затоа ја поддржувам и ја поддржуваме. И секогаш кажувам дека каква и да е помош да и треба, ние демократи све ќе направиме да заеднички се бориме против ова зло што постои во Македонија, што ни ја бетонизира цела Македонија, што ни ги бетонизира градовите, ни ги уништи. Се градат згради без паркинзи, без место каде да се фрла ѓубре. Само некоја група на луѓе да се богати. Ова мора да се запре. Затоа што овие градови веќе, затоа и температурата се дига на 40 степени во лето и во зима ќе се спушта ниско, затоа што ќе има огромно и има веќе загадување, сме водиме во светот по загадување нашите градови, Скопје, Битола, и од друга страна, дали ќе имаме ние некоја соработка, коалиција, секогаш ние сакаме да имаме соработка, коалиција со секој, за овие локални избори, за парламентарни, се разбира, све е можно и ние секогаш сакаме, ако луѓето се чесни, поштени и се храбри, интелигентни и се борат против злото кое што владее 35 години, против митото и корупцијата.